В рамки на манифестацијата Денови на Кочанскиот Ориз во просториите на Библиотека Искра, денеска беше промовирана алманахот на поетите од Куманово под наслов «Поетски чекорења». Полијазичен алманах 4 на Друштво на писатели на Куманово. Полијазичен заради тоа што се застапени 11 јазици, како од Република Македонија, исто така и од други држави, односно поранешни ју простори, како и од Турција, од Бугарија, од Монголија, од Јапонија, Канада. Значи, застапени се повеќе јазични подручја. Задоволство за взаимната соработка помеѓу двете установи искаже директорката на Библиотека Искра, која со своја обраќање им послака добри доде на гостите. Чест не што токму овој настан ке се одржи во нашата во просторите на Библиотеката Искра, бидејќи е во склоп на меѓународната манифестација Денови на Кочанскиот Ориз. Инако алманахот Поетски чекорења досега е промовиран во над 7 градови. На позитивни реакции најде денешната промоција за собраните дела со најава дека соработката помеѓу Сдруженијето на Кумановските поети и Библиотеката Искра ќе продолжи во иднина.